Во пресрет на мотосезоната, Априлија продолжува да ја открива својата нова линија за 2021 година. Сакајќи да ја задржи неизвесноста, досега информациите ги сервираше дозирано, така што за хит моделот Туно 660, од кој се очекува многу, не се знаеше дека ќе има инерцијална мерна единица. Ова трендовски присутно парче хардвер е дел од врвната електроника со пет режими на работа која ќе ги контролира перформансите на моторциклот. Таа е заснована на искуствата собрани со помоќните машини, што само по себе ветува возбуда во возењето. Дополнително, таа се зголемува и со квик шифтер, кој исто така ќе биде достапен кај Туно 660. Основа за се сепак е двоцилиндричниот агрегат кој се врти до 11.500 пати во минута. Неговите солидни 95 коњски сили со тркачка леснотија се справуваат со тежината од 183 килограми. Колкаво внимание е посветено на деталите сведочи и тоа што за нејзино дополнително намалување може да се нарача држач на регистарската табличка направен од карбон. Во согласност со сето ова е и цената која стартува од високи 10.500 евра. За помладите возачи Априлија Туно 660 ќе биде на располагање со верзија со преполовен број коњски сили.